Превршување делата на проштевањето, празникот прочка или велики поклади, голем празник за македонскиот народ. Неделата завршува со сирна недела, во која луѓето си проштеваат едни со други, за да ги остават и гревовите со оставањето на мрсната храна. Прочка е духовната метла со која ги метеме гревовите од нашата душа. Празникот прочка или велики поклади се вбројува во најголемите христијански празници веднаш по Божич и Великден. Со прочка започнуваат великденските пости, започнува периодот исполнет со многу одрекнувања, надежи, а се со цел подготвени да го дочекаме празникот на Воскресението Христово или Великден. Затоа секој православен христијанин за подобро подготовка побарува прошка од своите за своите гревови и погрешки од најблиските, при тоа секогаш помладиот бара прошка од постариот, децата од родителите, кумашинот од кумот, меѓу себе си опроштеваат роднините, пријателите, комшиите. Барањето прошка е на тој начин што откако три пати ќе се поклони, помладиот му вели на постариот, прости ми, на што се одговара, просто на нека ви биде. За прочка се прави заедничка вечера во семејството, богата со млечни производи, пита со сирење и јајца. Вечерата завршува со амкење јајце, што представува символ во оваа вечер. Утредента првиот ден по прочка е чист понеделник, кога постот веќе започнал. Тоа е првиот ден од големиот великденски пост. Апелирам до нашиот православен народ, до нашите парохијани, и укажувам дека неделата по прочка, секојдневно има служби, а средата и петокот има света литургија, преждосвечена, која можат да дојдат оние кои се подготвени за света причес. Во петоците на вечер од Великиот пост се служи посебна служба која се вика Акатис на Пресвета Богородица, на која се помолуваме на Мајката Света Богородица, како на мајка на сите, за наше здравје, за здравје на нашите фамилии. Во петоците вечер може секој кој сака да се направи и петолебие за здравје на фамилијата. Другите пак обичаи кои се сметаат за пагански по повод прочка се посебни представи со маски и карневали, кои содржат повеќе хумор и смеа за човечкото испразнување. Таков најпознат настан за велики поклади во Македонија е Струмичкиот карневал, кој е влезен и во светскиот календар на карневалите.